Ве сме назад во студио, почитувани гледачи. Добро знаете дека неколку минути по 8 часот секојдневно ни се придружуваат на различни гости. Мојата денешна гостинка е професорката по англиски јазик, госпоѓа Верица Ангјушева Ѓоргова. Но да напоменам дека нема да зборуваме за предметот по кој што таа го предава, туку ќе да знаете нешто повеќе од самиот разговор. Добро утро и добро ни дојдавте. Добро утро на сите гледачи на вашата телевизија, на емисијата Утрински зрак и секако благодарност до вас за поканата за повторно учество во вашата емисија. Така. Нашата денешна тема повеќе ќе биде за вашето средно стручно училиште Колен Неделковски. Така. Па најпрво би го започнала разговорот со уписите во вашето училиште. Ќе ни кажете ли нешто повеќе за уписната политика? Така. Уписите во новата 2016-2017 учебна година започнуваат оваа година на 28 и 29 јуни. Тоа е првото пријавување од првиот уписен рок. Второто пријавување од првиот уписен рок е на 4 јули. Потоа заминуваме на заслужен одмор. Се враќаме повторно на 24 август, кога е и вториот уписен рок. Училиштето Колен Неделковски моментално има место за 11 паралелки со вкупна бројка од околу 370 ученици. Со тој капацитет располагаме. Така. Колку ученици очекувате во наредната учебна година 2016-2017? Па како што реков, место за ново запишување има за околу 370 ученици распоредени во 11 паралелки. А каков ќе биде успехот од уписите, тоа ќе се видиме повторно на 1 септември, кога можеме повторно да направиме една емисија за успехот. Колку профили нуди вашето училиште за заинтересираните 9 одделенци? Така. Во нашето училиште се нудат 4 струки, и тоа машинската струка, електротехничката струка, сообраќајната струка и угостителската струка. Овие 4 струки нудат образовни профили во траење од 3 и 4 години, и тоа од машинската струка со 4 годишно време траење се профилите машински техничар, машинско-енергетски техничар, техничар за компјутерско управување и автотехничар, мехатроничар. Додека од машинската струка со 3 годишно време траење се профилите автомеханичар и металостругар заварувач. Електроструката нуди 3 профила, и тоа се електротехничар за компјутерска техника и автоматика, електротехничар за електроника и телекомуникации и електротехничар енергетичар. Овие се со 4 годишно траење, додека со 3 годишно време траење е профилот електроинсталатер и монтер. Ги споменав уште двете останати струки, сообраќајната и угостителската струка. Од сообраќајната струка имаме една паралелка за образовниот профил техничар за транспорт и шпедиција, додека од угостителската струка го нудиме профилот келнер-готвач со 3 годишно време траење и потоа со премин во 4-та година на профилот хотелско-туристички техничар. Морам само да напоменам една работа, дека во нашето училиште се овозможува премин од трет во четврт степен, што значи дека учениците можат да се здобијат со 2 дипломи по завршувањето на своето 3-годишно образование, со дополагање на диференцијални испити, можат слободно да се запишат во четврт степен и да го заокружат своето средно образование со 4 години. Така. Зашто учениците најчесто се заинтересирани? Која насока највеќе одбираат? Која најактуелната насока во вашето училиште? Моментално морам да кажам дека за се има интерес. За се има интерес. Според она што се што ги слушаме разговорите на учениците меѓу свои пријатели и меѓу во градот што се зборува, моментално за се има интерес. Какви типови на практична настава имате? Ки не кажете ли нешто? Така. Значи, бидејќи сме стручно училиште, мораме да имаме практична настава. И тоа имаме два типа на практична настава. Имаме настава која што се изведува во просториите на училиштето, во веќе опремени
кабинети, значи кабинети машински и електроработилници и практична настава која што се изведува во реални услови кај нашите социјални партнери. Од практичната настава од просториите во училиштето би ги издвоила посебно опремените кабинети по електронастава, кои што се вкупно 3 на број. Потоа би ги издвоила машинската и автомеханичарската работилница, како и кабинетот по роботика, кој што е навистина интересен за учениците. Би го напоменала и посебно примениот кабинет по предметот бизнес и предприемништво. Учениците од сообраќајниот смер својата практична настава ја изведуваат во Македонски железници и секако во шпедитерски фирми низ градот, кои што се партнери соработници на училиштето. Учениците од туристичко-угостителската струка практичната настава ја изведуваат во ученичкиот дом Лазар Лазаревски и исто така во голем број ресторани низ градот. И тука никако не смееме да ги заборавиме нашите пријатели од туристичката агенција Мартин, кој што секоја година, откако се отвори четврта година за хотелско-туристички техничар, ги примаат учениците за изведување на практична настава. Така. Имате ли соработка со основните училишта? Како стоите со соработката? Соработката со основните училишта ни е на вистина добро и на високо ниво, иако сме средностручно училиште. Посебно соработуваме ние професорите по општообразовните предмети, бидејќи истите тие предмети се изучуваат и во текот на основното образование на учениците. Например, секоја година, по повод патрониот празник на училиштето, се распишуваат литературни конкурси на македонски и на англиски јазик. И тука секогаш имаме посебна категорија на ученици, учесници од основните училишта. Секако не смееме да ги заборавиме тука и квизовите од природните науки по математика и по физика. Учество на спортските екипи, секогаш кога има настани во училиштето, спортските екипи од основните училишта се поканети и земаат исто така учество. Интересот е навистина голем, а учеството исто така, што говори за две работи. Како прво, угледот кој што Средното стручно општинско училиште Коле Неделковски го ужива во образовните институции во нашиот град, а како второ и соработката за нас професорите од средните и наставниците од основните училишта, која што навистина е на добро ниво. Се нема случајно досега, например, некое основно па и средно училиште да го поканиме да земе учество на некаков настан, а да бидеме одбиени. Чинам на 17. мај имавте отворен ден за деветоделенците. Задоволни ли сте од посетата? Така, како се одбиваше овој настан? Така, точно. На 17. мај беше отворениот ден на нашето училиште. Во училиштето продефилираа, да кажам, го посетија, го видоа околу 300 ученици од Општина Велес и од околината. Тие се запознаа со струките и со образовните профили кои што ги нуди училиштето, посетија дел од просториите каде што се изведува теоретската и практичната настава и на тој начин стекна представа за можностите и условите кои што ги нуди нашето училиште. Еве можам да кажам дека во кабинетите за практична настава од машинската и од електроструката имаше поставено дел од вежбите кои што при посетата беа демонстрирани од наши ученици, така да деветоделенците кои што дојдоа на отворениот ден имаа нешто навистина опипливо да видат, можност да се запознаат поблизу со дел од наставните предмети, со предметните професори и да секако да им се одговори на дел од нивните прашања кои што во секој случај беа поставувани, што покажува интерес од страна на деветоделенците. Да не заборавиме да кажеме дека секако има можност и да вкусат дел од храната, која што беше припремена во вид на мала закуска од угостителската струка.
Во дворот на училиштето имавме поставка на автомобили, мотори, кои што беа многу интересни за учениците. Имавме во текот на целиот ден имавме настап на музички групи составени од ученици кои што учат кај нас. Се на се една компактна целина во која што ССУ Коле Неделковски се прикажа во едно најдобро светло. А за прашањето како и колку самите девет оделенци се задоволни од покажанато и колку сме успеале да го привлечеме нивниот интерес или да помогнеме на некои ученици кои што не се одредени да го продолжат своето школување во нашето училиште, затоа ќе говориме понатаму кога ќе завршат описните рокови. Стигнавме до време кога имаме на вистина многу помодерно и поефикасно образование. Како ги инспирирате учениците за подобри резултати? Наставниот кадар во Средното стручно општинско училиште Коле Неделковски во наставата применува активни методи. Ние сме едно од училиштата кое што работи со компјутерите, каде што компјутерите и компјутерската опрема која што ни беше доделена од Министерството за образование се уште многу добро функционира и активно се користи. Праксата се изведува во реални услови со намера учениците да бидат спремни по завршувањето на образованието, да се вработат или пак да почнат свој собствен бизнес. Како наставен кадар, постојано посетуваме обуки за надоградба според најновите стандарди кои што се пропишани од Бирото за развој на образованието на Република Македонија. Последната обука која што ја поминавме беше минатава сабота на 28 мај. Поминавме најнова обука за тема користење на интерактивни, односно современи методи и техники во наставата за средно образование. И секако целиот наставен кадар е тука, кој што е спремен во секој момент на секој ученик, на која и да било тема, на која и да било проблем, да му помогне. Со тоа сметам дека успеваме да го задржиме интересот на учениците. Премногу кажавте за соработката со компаниите. Би ве прашал нешто подетално како стоите и со кои компании соработува вашето училиште? Ете така. Во моментов во тек се преговори со компанијата Брако за изведување на практична настава во просториите на Брако и за изработка на машински делови во машинската работилница на училиштето за самите потреби на фирмата Брако. На овој начин би биле опфатени сите ученици од втора до четврта година кои што изведуваат практична настава. Со самото тоа, по самото завршување на образованието, фирмата веќе би добила остручени кадри кои што се спремни веднаш да започнат со производствениот процес. Исто така, во моментов се водат преговори со фирмата Брако за стипендирање на талентирани ученици кои што после завршувањето на образованието ќе бидат и вработени во фирмата. А исто така и дојде покана за стипендирање на ученици за факултет, кој сака да студира, кој што е со сериозни намери, може да се јави таму, да види, да земе стипендија и потоа да се по завршувањето на факултетот да има сигурно вработување. Тоа би било за делот од машинската струка, додека учениците од училиштето како училиште со има исто соработка и со ЕВАНА за учениците од електроструката, каде што тие исто така изведуваат практична настава и каде што имаме голем број примери каде учениците после завршувањето на практичната работа, по завршувањето на четврта година образование си остануваат на работа. Еве вака да кажам да сите овие примери кои што ги наведов сега нека бидат апел за останатите фирми од Велес да понудат ваков вид на соработка со што би добиле остручени кадри кои што навистина веднаш по завршувањето можат да ги вклучат во производниот процес. Така.
Вашето училиште Колене Дилковски по гимназијата Кочо Рацен и стручното училиште Јовче Весличков е трето средно училиште што работи со добро познатата програма Еразмус Плюс. Што оваа програма допринесе за училиштето? Така. Кои се главните бенефити? Така. Морам да напоменам дека 4 години поред веќе аплицираме за програмата Erasmus Plus преку Националната агенција за европски образовни програми. Меѓутоа, за жал, не успеавме да влеземе проектот. Оваа година повторпат аплицираме за аплицираме преку Варшава. И резултатите ќе ги имаме на почетокот на месец јули. Додека секако дека имаме и учество во Erasmus Plus програмата преку како партнерско училиште. Значи овде кај досега бевме ние носители, а сега сме учесници како училиште партнер. Тоа е со збратимениот град Новогард од Полска. Се аплицира преку европските фондови и соработката за овој проект не застанува на ниво на училиште. Соработуваме и на регионално ниво, каде што сме партнери во Вардарскиот Плански регион, заедно со регионот Голењов од Република Полска и регионалната комора на занаетчии. Ова значи дека станува збор за една соработка која што е на повисоко ниво и каде што се врши голема размена на искуства. Станува збор за повлекување на дел од ресурсите од комората на занаетчии и поврзување на сродните струки. Така, споменавте соработка со Полска. Пред 10 дена бевте домакини на околу 15 ученици од Полска. На што се должеше оваа посета? Така, како и секоја година, и оваа година Средното стручно општинско училиште Колене Делковски беше домаќин на ученичката размена, која што оваа година е шеста поред помеѓу нашето училиште и училиштето Станислав Сташица од Новогард, од Република Полска. Само да ве напоменам дека тоа се одвиваше не пред 10 дена, туку беа во минатата недела, тука во периодот так, од 21 до 28 јуни. Знаете и самите, направивме неколку интервјуа и учество во емисии во вашата телевизија. Тука станува збор за една длабока соработка, која што кажав 6 години поред се одвива и секоја година се продлабочува се повеќе и повеќе и се зацврстува. Принципот на избор на учениците кои што ќе бидат дел од оваа училишна размена и во двете училишта е ист. Секоја година најдобрите ученици од секој клас, од секоја струка, од прва до трета година, се оние кои што доаѓаат и кои што одат во Република Полска. Учениците од четврта година не заминуваат на оваа размена, од проста причина што во тие моменти се зафатени со припремите за полагање на државната матура и на завршниот испит кој што ги чека во овој нареден период. Како настана соработката? Соработката настана на еден многу случаен и интересен начин, кога наш еден сограѓанин, тоа е господинот Зоран Балов, кој што е по потекло од Велес, а живее и работи во градот Новогард, во Република Полска, сам ја предложи соработката, запознавајќи се со нашето училиште и струките и образовните профили кои што се нудат во нашето училиште, кои што морам да кажам се сродни со струките и образовните профили кои што се изучуваат во училиштето Станислав Сташица во Новогард. Интересот вроди со подпишување на меморандум за соработка на ниво на училиште, а потоа се прошири на подпишување на меморандум за соработка на ниво на општини, така да сега Општина Велес и Општина Новогард се збратимени општини и уште едно скалило отидовме погоре, оно што го спомнав пред малку, дека Вардарскиот регион има подпишано меморандум за соработка
на со Голењов, со регионот Голењов од Република Полска. Дали учениците се задоволни од оваков вид на активности? Дали имате некоја друга соработка со други меѓународни училишта? Вака сега. Прво да кажам за впечатоците на учениците кои што беа оваа година во Република Полска и токму пред 48 часа се вратија назад. Значи, впечатоците исто како и секоја година се прекрасни. Полскиот народ е многу сличен на нашиот менталитет и тие се многу добри доматини, исто како и ние македонците. Самата тоа од моето лично искуство можам да го потврдам, бидејќи пред три години јас бев дел од, да ја наречам, екипата која што ја посети Република Полска. Тоа е можност, во секој случај е можност за запознавање на историјата и на културата и на двете земји. Обострано е тоа. Учениците се носат на места кои што се значени за историјата, за културата и на полскиот и на македонскиот народ. Се запознаваат со училиштата, имаат работни средби со представници од сродните струки и секако е најважното за нив пријателствата кои што се развиваат и траат. А учениците дали се задоволни? Секако дека многу се задоволни, тоа дава поттик за поголемо учење, за подобар успех, за надпревар помеѓу самите ученици од секој клас, да се биде најдобар, да се биде избран за бесплатно и на некој начин наградно патување за Република Полска. Се разменуваат искуства со ученици кои што досега биле ја посетиле Полска, се даваат сугестии, пријателства, така да навистина сметам дека ова е нешто прекрасно и за самите ученици како и за општината. Така. Освен оваа соработка, ќе ни кажете ли дали имате соработка со некое друго меѓународно училиште? Така. Коле Неделковски исто така е дел од меѓународната соработка на ниво на Општина Велес и Франција со градот Шербур. И нашето училиште исто така зема учество минатата година, каде што делот наставниците и учениците беа на еднонеделен престој во Франција. И принципот е ист. Запознавање на културата, на историјата, образовниот процес и секако размената на искуства кои што се непроценливи и можат понатаму да се да послужат за надоградба и за спроведување на идеи кои што ќе произлезат од овие посети. Така. На 12 мај во просториите на Американскиот коледж во Скопје се одржа надпревар во читање на извадоци од дела на Шекспир. И оваа година учество зема учениците од вашето училиште. Како се представија вашите ученици на овој надпревар? Така, мило ми е што ми поставивте едно прашање од мојата област. Значи, и секоја година Американскиот коледж во соработка со сите средни училишта во Република Македонија распишува настан, би го нарекла, за читање и говорење на дела од автори од англиското говорно подрачје. Оваа година се чита дела, извадоци, сонети од Шекспир, бидејќи оваа година се навршуваат 400 години од смртта на Шекспир, затоа Шекспир беше одбран оваа година. Минатата година, например, се читаа дела од Д.Х. Лоренс. Оваа година исто така сите наши професори по англиски јазик, а не има вкупно четворица во училиштето, земавме учество на овој надпревар. Јас како ментор бев со говодев ученикот Горан Наневски, кој што веќе по втор пат на овој вид на надпревар. Се представивме со изведба од монолог од трагедијата Макбет.
Морам да признаам дека интересот за разлика од минатата година, оваа година беше огромен. Беа пријавени некаде околу 130 учесници од цела Македонија. Изведбата на учениците, на сите ученици, од првиот до последниот, беше прекрасна, навистина. Тоа беше вистинско уживање за љубителите на сонетите, на поезијата и на драмите на Шекспир. Со оглед на фактот дека времето за настап беше ограничен на 2 минути, бидејќи бројот беше огромен на учесници, учениците успеа да го изведат максимумот од сето она што во толку кратко време може да се изведе, да се одглуми, да се прочита. Минатата година се вративме со одличното трето место. Годинава не бевме меѓу првите тројца наградени, меѓутоа ова во апсолутно во никој случај не е обесхрабрување, напротив, мотив повеќе е и ново искуство, секако. Мотив повеќе за останатите ученици за учество во наредната година. Морам да напоменам дека иако сме стручно училиште каде што акцентот е ставен на стручните предмети и каде учениците навистина работат одлично и освојуваат награди на државно ниво од областта на електро и машинските стручни предмети, мене лично како професор по општообразовен предмет ме радува фактот што кај сите мои ученици постои огромен интерес за вакви ораторски, да ги наречам, настапи, глумски настапи, сценски настапи, посебно на англиски јазик, кој што и покрај стручноста што ја имаат и усовршуваат во училиштето, покажуваат и уметнички афинитети и квалитети и нормално сакаат да ги покажат и сите тие квалитети на некој начин да бидат вреднувани и наградени. Така, да го надоврзаме нашиот разговор со матурантите. Сега пред крајот, мислам, би сакала да ве прашам околу државната матура, пред малку и напоменавте нешто. Со оглед на тоа дека вие сте професорка по англиски јазик, англискиот е задолжителен предмет кој што се полага на 13 јуни, чинам. Така. Доволно ли се спремни учениците за успешни резултати? Точно. Државната матура, предметот англиски јазик од државната матура се полага на 13 јуни оваа година. Да ве поправам само, и годинава е опционален предмет, не е задолжителен странски предмет. Јазик, така, да. Странски јазик, так. Да. Меѓутоа, учениците можат сепак да бираат помеѓу математика и англиски јазик. Како ќе биде до година, ќе кажат од Министерството за образование. Интересот е огромен. Огромен е за полагање на англиски јазик. Значи, лично јас како предметен професор со моите ученици од четврта година, уште од октомври месец, започнавме да се припремаме за државната матура и да воведовме додатни часови, на кои што учениците вежбавме тестовите од предходните години, увежбувавме пишување на писмо, на... Со како вид на литератури се служат учениците за да се усовршат за овој предмет? Паш? Точно за англиски јазик. Стрикно за англиски јазик морам да кажам дека од литература лично сама јас се снаоѓам. Значи, дали станува збор за текстови сигнати од интернет, теми на одредени и соодреден вокабулар. Сето тоа што она може да им помогне на учениците да се усовршат за што подобро да ја да го поминат и да го положат предметот по англиски јазик. Така, очекувате ли добри резултати од вашите ученици? Секако. Така. Секако, на толку многу вежбање, на толку многу напор и желба, секако дека очекувам добри резултати. Инаку самиот предмет, самото полагање на државната матура е, да кажам за оние кои што не се запознати за начинот на полагање на државна матура, дека е составен од два дела.
Првиот дел е со повеќебројен избор, кој што учениците го избираат во вежбите, и или со дополнување на текстови со одредени јазични структури. А вториот дел е составен, како што кажа, веќе од пишување на кратко писмо и на состав на одредена тема. Да кажам дека оваа година се пријавив јас лично како оценувач за тестовите од државната матура и ја поминав обуката која што беше организирана од страна на Државниот испитен центар и сите оние финеси и мамки кои што можат да помогнат, секако дека им ги пренесов на моите ученици за со желба и со цел за се поголем успех. Така. И за крај, професорка, која е вашата порака до учениците? Како да стекнат поголем и поквалитетен успех, не само во средното училиште, туку и во понатамошното школување? Училиштето Коле Неделковски се води со мотото «Вреди да се учи», односно, пробаме да им објасниме на учениците дека не учат за своите родители, дека не учат за своите наставници, туку дека учат за себе и на тој начин би стекнале знаења, вештини, умешности кои што ќе бидат побарувани на пазарот на трудот. Стручноста на учениците од Коле Неделковски е показател и за големиот број на вработувања што го прават после завршувањето на образованието кај нашите социјални партнери. А исто така, пак да повторам дека имавме пред некое време посета од страна на бордот на директори и сето она што го предложија, што го кажав предходно, што го предложија за нашите ученици да изведуваат практична настава во реални услови и да им се понуди вработување после завршувањето на нивното образование. Целта е да се каже дека упорноста секогаш се исплати, дека трудот секогаш се вреднува и се наградува. Да упатам повик и до сите 9 оделенци од нашата општина и пошироко, да во што поголем број се запишат во нашето училиште, се со цел за да стекнат знаење и вештини кои што ќе им бидат необходни во нивниот понатамошен живот. Професорка, јас ви благодарам за вашето гостување. Се надевам дека сите овие информации кои што ни ги кажавте денес ќе им користат на гледачите. Па се надевам дека во најрадна прилика ќе дојдете повторно. Ви благодарам и вам на поканата. Стоиме отворени за соработка во секое време. Почитувани гледачи, заврши разговорот со нашата денешна гостинка. Сега во продолжение ќе имате можност да ги погледнете рекламите, па се враќаме назад во студио.